На време се останува, ама не може наеднаш од она што ја. Државниот советник во Министерството за здравство Јованка Костовска вчера изјави дека во поплавените зони се испратени екипи на терен за дезинфекција, но овие екипи, велат жителите на Сингелик, ги немаат видено на терен. Неколку жители на населбата сами ги чистат домовите. Тврдат дека сами не можат и не знаат како да направат дезинфекција на домовите. Јурем Исмаили од Сингелик вели дека неколку дена се обидува да исчисти куќата од отпадот што го донесе саботната поплава. Членови на семејството се однесени кај роднини во Чаир. Нема каде да седиме овде. Видете ја калта, ова е катастрофа. Каде да седат децата? Ќе се разболат. Наим Хамиди вели дека стравува за здравјето на неговото семејство и самиот се обидува да исчисти куќата. Nuk po shikojmë ata çka kemi humb apo humbje. Не ги гледаме материјалните штети, тоа што најмногу не мачи е да не се појави некоја епидемија. Гледате и вие дека ова треба да се исчисти. Ги испратив децата и жената кај блиски роднини да не се разболат. Ова треба целосно да се исчисти и да се дезинфицира. Рамадан Хамити изјави дека досега нема видено екипи за дезинфекција во Сингелик. A kanë ardhur me dezinfektu me pompa apo jo? Не знам, тука кај мене не дошол никој. Можеби на други места биле, но да беа некаде ќе дојдеа и овде. Po me pas ardhur tjetërkund, ndoshta edhe këtu kishin ardhur. Жителите на Сингелик упатија итно барање до Министерството за здравство да испрати екипи за дезинфекција на терен. Оттаму сѐ уште нема одговор колку екипи се испратени во Сингелик.